42 смртни случаеви годишно при повреда на работно место, а секоја недела по еден загинат, се податоците од Македонското здружение за заштита при работа. Како најризични професии со најголем број на несреќи остануваат оние во земјоделството, транспортните дејности, полицијата, градежништвото и одбраната, а на доста високо место се наоѓа и новинарството. За да имаме еден функционален систем во земјава, потребно е сите професии да ги имаме на радарот. Потребно е да знаеме од што ни се разболува населението на работните места, од што ни гине населението на работните места и со поставената дијагноза да знаеме кои мерки да ги превземеме. Според надлежните, потребно е подигнување на свеста и капацитетите во однос на безбедноста и здравјето при работа. Постои на некој начин нефункционален канал на пренесување на пораките за превентивно делување, поточно, создавање на некоја превентивна култура која би ги спречила сите овие несреќи на работното место. Инаку, пред само два дена, во Струга 44-годишен охриѓанец, додека извршувал градежни работи, ангажиран преку фирма, настрада на своето работно место од електричен удар.